Кога една фирма е во стече, односно престане да постои како правен субјект, незините обврски се гаснат, освен ако не ги превземе некој друг субјект. Тоа би значило дека вие како потрошувач, доколку поседувате производ кој што подлежи под гаранција, вие не би можеле да се повикате на вашето законско право на сервисирање, бидејќи, согласно Законот за трговските друштва, друштвата со ограничена одговорност се одговорни само во висина на капиталот што го поседува друштвото, па во случај кога тоа друштво или фирма ќе отиде во стечај или нема да постои повеќе како правен субјект, вие не можете да се повикате на тоа ваше право, бидејќи нема до кого да се упати барањето, односно таа фирма не постои како субјект општо во правото.